Кочани славеше во големото дерби против Иднина С, одиграно на Никола Мантов во рамки на 17-тото коло на женската фудбалска лига. Резултатот е убедлив, но домакинките го остварија во второто полувреме, кога звездениот тим делуваше компактно, креативно и надмокно. Головите беа постигнати во второто полувреме, два запишани за димето на најдобриот стрелец сезонава Афродита Салихи во 49-та и 71-та минута, а еден беше дело на Виолета Спировска во 51-та. Надпреварот беше пред се неизвисен, особено во првите 45 минути. Дали од важноста на самиот надпревар и девојчињата кои што беа актери на овој надпревар играа како во грч. Затоа влијаеше секако и топлото време, меѓутоа после полувремето тие во целост ги исполнија нашите договарања што се случија на полувремето. Излегува за второ полувреме, истрчаа, го дадеа својот максимум, резултатот како плод на сето тоа дојде на крајот. Мислам дека надпреварот беше фер и коректен од двете страни, дека се прикажа добар фудбал и дека на крајот пак ќе кажам победи физички поспремната екипа и поискусна екипа, и со оваа победа ние всушност ја заверивме и шампионската титула за надпревачката 2013-2014 година. Пред се да и честитам нашите девојки за добрата и убава игра која прикажа денеска. Видовте и сами дека надпреварот беше тежок, во првите 45 минути гостинската екипа имаше неколку шанси дури да поведе на овој надпревар, но благодарение на нашиот голман кој одбрани и кој имаше 2-3 успешни интервенции, некако се собравме во второто полувреме, ги дадовме советите на полувремето, шефот на стручниот штаб Оливер Ивановски и јас колку можевме, ги мотивиравме нашите девојчиња, искуството влијаеше исто така тука. Значи, како што реков и во претходната изјава, значи нашите девојки имаат освоено повеќе титули, купови, имаат играно за репрезентацијата, многу важни надпревари и мислам дека тоа придонесе до конечниот резултат на оваа средба. Надпревар беше фер и коректен и честитам и на гостинската екипа за фер играта која што прикажа овде. Мислам дека епитетот дерби, значи на крајот испадна така како што требаше. Во првото полувреме и двете екипи игравме на некој начин предпазливо, бидејќи да, знаете како, бидејќи се знаеше дека овој надпревар одлучува кој ќе го заземе првото место. Меѓутоа на полувремето самите си дадовме на знаење на себе дека немаме што да изгубиме и дека нас и нерешен резултат не ни одговара. Па затоа тргнавме на една карта, значи со повеќе напаѓање и на крајот ја остваривме целта. Значи мислам дека заслужено ја освоивме победата, иако пак ќе кажам, доста отпор ни дадоа противниците, но како што кажав, квалитетот ни е тука некаде. Можеби превладуваше физичката поподготвеност на нашата екипа. Екипата на Иднина С од Оризари беа главните конкуренти за освојувањето на шампионската титула, бидејќи заедно со нив го делевме првото место на табелата и така со овој надпревар ги елиминиравме и ние се зацврстивме на првото место на табелата, со што до крајот на првенството имаме уште некои надпревари со екипи кои што се од пониските места на табелата и мислам дека ќе бидеме шампиони за оваа година. Бевте равноправен противник во поголемиот дел на надпреварот, но дојде до пат на концентрацијата во еден момент што беше пресудно за овој надпревар. Како вие го видите? Па исто како вие што сте го виделе, јас исто го гледав надпреварот. Значи, имаше концентрација, имаше игра, додека имавме една колосална шанса, значи, очи у очи, нашата фудбалерка Маја Станковска излезе очи у очи со противничкиот голман. Ние ја реализиравме и одма, ако не следниот, вториот напад примивме гол. И ја мислам дека после тоа е тешко да ги вратиш фудбалерките и самите не може да се вратат во игра и после се беше веќе се беше различно од тоа што договаравме да го играме. Во останатите надпревари од колото во женската фудбалска лига, Конзул јас Юнајтед 4:0, Тиверија и Статов Речица 5:0, Билјанини Извори Топ Гол 3:16 и победа Куманово Борец 2:5. На табелата во водство е Кочани со 48 или 6 бодови повеќе од второпласираната Тиверија и Статов 42, Иднина С падна на третата позиција со 39, но и надпревар помалку, четврти се Конзули со 30, пети Борец со 28 бодови.